gejša, gej, umetnost, ša, sluginka, gejša, sluginka na igrata, muzikata, sporot, ljubovta. Ja pregrnav moята dama, moята duša, ja oblekov po crveno. Vljubena sam, očekorotna vojnog vo mojte gradi. Vo srce to na mladi od samuraj, poet, vojn. Vljubena sam vo prekrasna devojka. Mig na Gospoda. Tornado. Sve se dviži, no ti odeš, продолжavaš napred, so težak stiv. To čuvstvena vojna, bitka, so koja treba da se suočiš, iako znaješ дека si sam na prvite borbeni liniji. Pulsot juri i ne zapira, kja shvatiš, rečenica ta ne mi je gajle. Ne može da ti bide sedno što se čuvstvuvaš u razumu. Može da ti bide sedno koga se čuvstvuvaš pobednički. Ova se dvete jedinstveni opciji ponekogaš
тие се исклучуваат една со друга, но понекогаш страстно се спротиставуваат. Страстно. Тоа е зборот. Кога се обидуваш да го фатиш најстрасниот ритам, се чувствуваш возбудено и не ти е грижа ниту за замор, ниту пак за тоа како поминува времето. Времето е променливо. Времето е ранливо. Времето ќе го стави својот подпис, а ти треба перфектно да го фалсификуваш. Сега, се уште не ти е грижа. Си мислиш дека си посилен од времето. Ова што го зборувам е куќата во која живее мојата душа. Се подбирам на срцето. Тоа го знае и она што умот не може секогаш да го објасни. Ко белиот лотос, благодарна сум на калата, воздухот, водата, светлината. Вистината е лесно да се разбере. Еднаш, кога ќе се открие, но дали некогаш вистински ќе осознаем? Не знам. И за сега не ми е грижа. Љубовта е убавина, а убавина е нешто што ти ја гори дланката кога ќе ја допреш. Мишина.
Ателјето на Јуцуко Хонда. Пладнето веќе минало. Настапува вечерта, нередот во собата укажува на подготовки за патување. Јуцуко, седната во фотелјата, чита весник. Неспокојно станува, го остава весникот, а потоа повторно се струполува во фотелјата. Продолжува да чита. Се што морав да преживе. Овој весник треба да се искине на парчиња, но што ако го искинам? Не. Подобро ќе биде да прелетам макар бегло со погледот, како што прават нормалните луѓе.
да читам живо и со интерес како тоа да му се случило на некој друг. Трагичната љубов на една луда девојка. Старомодна романса на железничката станица, секојдневно без оглед на тоа дали е дожд или жега во чекалната на железничката станица ќе забележите една луда девојка со необична убавина, со ладово во рацете. Таа седи на клупата и се загледува во лицето на секој минувач што ќе се појави на станицата, исполнувајќи се со разочарување секој пат повторно се враќа на својата клупа. На прашањето на нашиот новинар одговорила дека ладалото е од Ханѓо, поточно од еден маж со кој таа некогаш се сретнала. Си размениле ладала како залог за нивната идна сретба. И навистина, оваа луда девојка во рацете стиска машко ладало, а неверниот маж го има нејзиното. Јасно е дека мажот нема никогаш да се врати. Затоа нашата госпогица полудела од тага. Се вика Ханако. Живее кај сликарката Ицуко Хонда во куќата број 35 на таа и таа улица. Да не ти се верува. Се ли што поминав досега се претвори во меурчиња лелеава пена. Залудно не ги исправика портретите на Ханако на изложбите. Зошто? Зошто ли го криев сето тоа од публиката? А да ги исправе, кој знае? Кој знае, може би некој веднаш ке ги забележеше, па дури ке ги предложеше за награда. Откако се сретнав со Ханако, на изложбите секогаш испрекев други слики. Слики во кои нема ни рок, ни трага од мене. Јас ми е зашто секој пат ми ги враќа назад. Немам сила да ја задржам Ханако за себе. А и да се опитам, таа сигурно ќе таму. Ќе такува до бесконечност, до самоуништување. Таа е како штурче, затворен кутија. Денес утре, луѓето ќе почнат да зборуваат за убавата луда девојка со ладало во рацете и сето тоа ќе стигне до ушите на тој гад Јошио. Да знам дека во него нема ни малку чувства кон неа, немаше да паничам, но неговата суета е сосема способна да го намами ваму. Треба да заминеме, да заминеме. Уште вече. Да заминеме од овде. Да се засолниме од сита оваа врева. Што ако не стигне? Не ми е гајле! Не ми е гајле! Да, токму тоа треба да се направи. Може да ја оставам вратата отворена? Веќе си се врати. Ако се појави Јошио, ќе може слободно да влезе. Да. Остави, но не за долго. Зимата ни е на краю. Сега е есен. И ладалото ми е есенско. Ладало на разделбата. Ладало на есенската тага. Господарю на мојата љубов,
Како вазел дишам најсилен и најцврст на светот. Тебе сега ти го праќам записов пишан. Ко знак не за умност, туку за смерноста моја. Зашто голема ми е смерноста та ум, сиромашен ко мојов тешко зборови ќе најде за да ја искаже. Зашто и вака лесно накитена во кројот, може би ќе најдеш некоја вредност или некоја фајда. До денот, додека звездата што патот ми го води, на мене не покажи и во вистини не ме кле, за достојно да ме почитуваш љубовта моја и мене. Тогаш дори ќе соопштам колкава е љубовта моја. А до тогаш ќе молчам и само скришен ќе славам болката своја. Немој да плачеш. Еден прекрасен ден. Јошио сигурно ќе се врати кај те. Денес пак цел ден го помина во чекање. Можеш да замислиш цел ден. Ми се чини дека додека така го чекам како животот да ми воскреснува. Се загледував во сите лица на мажите што излегуваат во зоните. Никој од нив нема вистинско живо лице. Никој од нив не личи на мојот Јошио. Колку се измори Фицуко. Денес пак цел ден го помина во чекање. Јас пак никогаш никого во животот не чекам. Тебе тоа не ти треба. Некои луѓе едноставно не треба да чекаат. Колку е прекрасно. Месечинскиот одраз се среќава со одразот во својата вода. А јас страдам и чекам. Моето тело пропаѓа. Ханако како можеше да си дозволиш тоа цел свој живот да го посветиш на тоа некого да чекаш? Сите живи созданија се создадени од тоа само некого да чекаат. Мислиш дека ова е моето тело? Мислиш дека сум неотворен прозорец? Мислиш дека сум неотворена врата? Што е? Да не сум кукла? Ако си кукла, тогаш си многу убава. Јас никогаш нема да поверувам дека на овој свет под месечината може да има попрекрасна од тебе. Знаеш, сите брзаат да отворат многу прозорци и тоа премногу широко. Така сметаат дека подобро ќе ги проветрат своите керми. Но што добиваат за тоа? Се лишуваат себе си од се. Но ти, мила моја, ти имаш само едно прозорче и токму низ него во тебе проникнува цела вселена, затоа си единствена. Денес пак го однесував на дрвената клупа. Можеш да замислиш колку е отвратна таа дрвена клупа. Затоа сега решив. Ке одам и ке го чекам на некоја мека ливада. Само што ќе се појави тој, јас веднаш ке скокнам, тој ке ми го фатне се устанот и ке каже: погледи ханако колку ти си извалкало млекото од тревата. Колку сакам да те гледам гола. Јас никогаш не сум се насладувала на болотија толку невина, а истовремено толку возбудлива како твоите гради, твојот стомак. Тие бедра, тоа е единственото на овој свет, што навистина вреди вечно чекање. Што велиш? Затоа што толку долго и толку многу чекаш. Ти во себе ги впи најпрекрасните прелести од вселената, затоа си единствена. Пролет, лето, есен, зима, пролет, лето. Есен, зима, пролет, лето. Што доаѓа прво? Летото или есента? Кога моето ладаво сега би било тука?
би настапило вистинско лето. Каква радост би било тоа, Ицуко. Анако, ајде да заминеме отоде. Зошто? Ќе одиме да го бараме Јошио. Не. Да, ајде да заминеме и тоа веднаш. Не. Колку убаво ќе биде тоа. Колку убаво ќе биде тоа, ќе обиколиме цела земја, наскоро ќе почне сезоната на црвено. Не. Црвено, есенско лисје и сите шуми ќе бидат прекриени со цинуве. Ајде, ако заминеме, ве ти ветувам дека ќе ти помогнам да го најдеш. Секое момче што ќе го сретнам, ќе го прашувам. Да не сте вие Јошио, а? Не, да не сте вие Јошио. Да не сте вие Јошио, да не сте вие. Зошто? Зошто не сакаш да заминеш? Тоа е бегство. Бегство? Тоа е затоа што ти никого во животот не чекаш. Затоа што ти си една од оние кои што никогаш никого не го чека. Јас ќе чекам овде и нема да се поместам во местото. Ако остане во оној град, каде што се сретнав со него, тој сигурно ќе се вратеше по мене. Но ти ме довлечка тука. Што е ова? Ништо. Ова е снег. Балкан снег, огледни пања снег. Веќе дошло зима и ништо не тера на никакво патување. Представи си дека сме патували цела есен и дека конечно ние сме се вратиле дома. Словесно е, Ханако, мораме да заминеме. Не! Но ти не ме разбираш. Ти го чекаш толку долго, го чекаш веќе 100 години. Си станала таква убавица што ако еден ден тој најде на тебе, никогаш нема да има сила да се раздели од тебе. Не. Јас ќе го чекам тука. Нема да се помртнам од оваа клупа. Нема да се помртнам од оваа клупа. Ако останам овде, тој со сигурност еднаш ќе се врати по мене. Не ми е важно колку време ми е судено да го чекам, јас ќе го чекам тука и никаде нема да одам. Неподвижната звезда. Таа секогаш се среќава со онаа кое што вечно блуди по небото. А што ако тој исто така те чека и никогаш не се подмрднува од местото? Анако. Преко. Ти не ги разбираш мажите. Анако биди разум.
над морем прощала, в этот час и признала, что нет любви. Мне немного взгрустнуло, без тоски, без печали, в этот час разлучали слова твои. Расстаемся, я не стану злиться, виноват и в этом ты и я. Утомленное солнце нежно с морем прощало, в этот час ты признала, что нет любви. Утомленное солнце нежно с морем прощало, в этот час и признала, что нет любви. Колко се измори, Вицо? Колко се измори? Можеш да замислиш? Секој ден за ден јас морам да седам на оваа дрвена клупа и да го чекам. Не може повеќе. Не може повеќе, Ицуко, се измори. Сакам да легнам, да ја ставам главата малку на перница и да поспијам час-два. Само така ќе заличам на едно малечко островче кое што потонало во сон. Таму денот се руменее во крвавите зраци на заеди сонцето. Месечината силно свети и дење, а сонцето тоа сјае дури ноќе. Господар на мојата љубов, показал више најсилен и најзвест на светот. Сега да ти го обидам, запиши ме беше. Господар се спасност моја, додем од друга звезда на рато што ми го прокаже, тогаш, дали ќе кажам колка ме љубов твоја, а тогаш ќе мълчам, искришу ќе слава проказ. Кој е таму? Ја барам Ханако. Овде нема никој со такво име. Сигурен сум дека е кога прочита во весникот. Весниците како и обично објавуваат лаги. Ве молам, дозволете ми да ја видам Ханако. А вие кои сте? Само кажете и дека Јошио е тука, таа веднаш ќе знае кој е. Кукрто и одвратно звучи тоа име. Јас не можам со сигурност да знам дека вие навистина сте Јошио. Ова е незиното лагало. Како дојдовте до него? Сигурен бев дека ќе каже за ништо такво. Ве молам, бидете љубезни и одведете ме кај Ханако. Вие ја прочитавте статијата во весникот и веднаш себе се замисливте како некој херој на некоја љубовна приказна, па веднаш дотрчате овде кај онаа иста девојка која што без ромка размислување ја напуштивте пред точно 3 години. Знам. Но дури пред година дена отидов во градот каде што се разделивме со неа, таа веќе не беше таму. Ми кажаа дека полудела и дека не работи повеќе како гејша. Дека незиниот договор го откупила некоја сликарка и ја одвела со себе во Токио. Тоа беше се што успео да дознам. Вие сте сликарка, така? Да, тоа бев јас. Немажена сликарка на прагот на 40-тето отидо во тој град на едно краткотрајно патување пред година и пол.
Слушнав како некои гејши ја озборуваа во ресторанот во кој бев поканета наводно едно лето таа се сретнала со еден млад клиент од Токио. Тие си размениле ладала како залог за нивната идна средба. Секојдневно таа гледала во ладалото и мислела на него, страстно очекувајќи го неговото враќање. Престанала дури да излегува со клиенти, мадам толку ја малтретирала што кутрата девојка на крај го изгубила разумот. Ги замолив гејшите да ми ја покажат и навистина. Таа седеше во својата соба како во затвор. Лицето сведнато надолу, а во рацете стискаше машко ладало. Не ми забележа дека сум лекла. А кога почнав да зборувам, таа го крена своето лице. Лицето ми беше како месечина облеана со небесен сјај. И јас се влюбив. Се влюбив во неа на прв поглед. И веднаш го откупив договорот од мадами, заедно со неа допатува во Токио и тогаш си рекив дека никому нема да му дозволам да ми ја земе. Откако таа премина во ваши раце година и пол, сега ќе биде моја! Не ми се обраќајте со таков тон, вие зборувате со мене како кај мене да сте заборавиле нешто свое. Вие не ја посакувате незината среќа. Анако нема стремеш кон никаква среќа. Добро, тогаш замислете си дека дојдов тука за повторно да ја направам несреќна. Нејзината несреќа е совршена. Нема простор за страв. Вие премногу се плашите. Јас се плашам. Да. Вие се плашите. Нема простор за страв. И јас се плашам. Дозволете ми да ја видам. Јас се плашам. Да. Вие се плашите и дозволете ми да ја видам, реков. И јас се плашам. Да. Па дозволете ми да ја видам тогаш. Јас се плашам. Дозволете ми да ја видам. Дозволете ми да ја видам. Јас се плашам. Да. Изгледа премногу добро си ја ценам својата среќна судбина. Конечно ми ја кажате вистината. Вие никогаш не можете ни да замислите што јас подразбирам под среќна судбина. Јас сум жена која што никогаш никој во животот не ја љубел, дури ни во детството. Целиот свој живот го поминав сама. Никогаш ништо и од никого не сум очекувала. А да се појавеше таму некој маж пред 100 години и да се обидеше да се влюби. Јас сигурно ќе му возвратев со омраза, затоа што целиот свој живот го ткавам во нежната јажина од мечти и надежи дека ќе освојам некој кој што е толку силно љубен и додека неговата љубов остане невозвратена, неговото срце целосно ќе ви припаѓа мене. И тоа е таа среќна судбина, така? Да, така е. Гледам дека луѓето што никогаш никој не ги љубел ги измачуваат другите. Па љубовта е едно ужасно мачење, нели во неа нема никакви правила. Едно нешто ми е јасно, ние сме непријатели во ред. Ние сме непријатели. Но што и нудите вие? Надеж и изгледа тоа е се. И јас пред незините нозете го донесам целиот свет. Лажете! Единствено зашто вие сте спремни е да и го одземете целиот свет. Вие сепак се плашите дека ќе успеам да ја видам. Не викај! Одведете ме кај Ханако! Вие не сте ни способни да замислите на што се е спремна една нељубена жена, се само затоа за никогаш да не остане сам. Одведете ме кај Ханако, реков. Ако не ме одведете, ќе одам сам. Младост, страст, имате се што ви треба, дури и самоувереност. Што сакате да подготвите? Што припремате? Престанете се плашите. Чувствувам дека подготвувате место за желбите на вашето тело, така? Престанете, оставете ме. Ханако, дојдо! Не мога, ме приколувам, не одите таму, не смеете да одите таму. Ханако! Приколувам, одите си надвор веднаш!
Прости ми. Прости ми што те оставив толку долго да чекаш. Многу добро се грижи за твоето ладало. Моето ладало? Да. А тоа во твоите раце е моето. Твоето ладало? Што ќе би вам ладало? Нека, како тоа е за тебе. За мене ладало? Што е? Ме заборави, Хананко? Јошио? Да, тоа сум јас, Јошио. Иако премногу изгледате на него, но сепак вие не сте мојот Хананко, Јошио. Хананко, погледни ме! Јас ве гледам. Ве гледам убаво по убаво, отколку што сами од себе можете да се видите. Што е? Ицуко, пак се обидуваш да ме однесеш на патување против мојата волја? Сакаш да се откажем од својата исконска вештина да чекам така? Затоа си го довела овој непознат човек, па уште си го натерала да каже дека тој е мојот Јошио. Сакаш да се откажем од мојата исконска способност да чекам и денес и утре, да чекам очајнички, безнадежно да чекам, апсолутно чекање. Те чекам 20 години. Ти ме чекаш мене, јас тебе и никако да се дочекаме. Се уморив. Секој ден одново и одново почнувам да те чекам. Не знам од каде наоѓам сила одново и одново секој ден да те чекам. Од чекање и заборавив што чекам. Не знам. Може би чекам да ми се врати на вистинско чувство, како некогаш да ми се преврати нешто во желудникот. Од чекање и заборавивме што чекаме, додека чекаме да ни почне животот, животот ни помина. Ние мислевме дека чекаме нешто значајно на крајот чекаме да дојде 15 да земеме плата. Чекаме да почнеме да работиме, штом почнеме чекаме да завршиме, чекаме да одиме на одмор, штом отидеме на одмор чекаме да се вратиме. Единствено што чекаме во редици, чекаме в пошта да платиме сметки, чекаме да ни заврши еден кредит, да почне друг. Чекаме некој пријател да ни среди да не снимат на рентген в болница. Чекаме да дојде докторот да ни рече се е во ред, продолжите да чекате. И ние си чекаме. Чекаме да се појави некој да ни рече ослабен си, прекрасно изгледаш, си се разубавил. Чекаме и самите не знаеме што чекаме, не знам. А не е точно, јас знам што чекам. Што? Резултатите од алергот тестот. Мислам, ги добив сега пред некој време правев. Мене што сум алергичен. Ева сега баш секам да ги видам и да ги споделам со сите вас. Се викам, ако се 5-16 работи не е страшно. Анализа на извештајот, рида, глине, алерџи. Опис F1-169, млеко, белка од јајце, домат, лешник, кикиритка, мешавина од морска храна, кокошка, мешавина од месо, сусам, какао, казеин, глутен, жолчка од јајце, браска, банана, јагода, цреша, компир, боранија, портокал, мачка, коњ, крава, гуска, куче, патка, златица, коров, ползавец, багрем, овес, зоб, пченица, латекс, мчогледово семе, отров од пчела, отров од оса, отров, буба, шваба, лепарка, огнена мравка, домашна, полени од дрвја, ранни полени од дрвја. Јас реков ке четам некаде надвор пред дрвата овдека да не излезат, ама не можам. Алергичен. Не можам да чекам ниту дома, ниту. Ама не можам да работам да чекам алерген, се сум на домашна прашина и ново овде што е избришаната. Значи не знам кај да чекам сега, кузне кај да чекам. За да ми помини се. Си пијате да знаете, апчиња си ги земаме средовно на природна база се. Многу се убеда да си ги пијате, да си ги консумирате. Колку пијам, по 5-6 мегани. И пијате на природна основа се не е страшно. Ако не е, дај на рака. Само не ги го долго да ги... Да не се јаки. Не се јаки. Една рака, а пој пијам пак ништо.
поарно да ти е? Како поарно да ми е стварно нешто кој ќе се најдеме. И мен. Одма види Бог. Мене ми е прекрасно. Да, мило ми е. Како што ја кажав 1000 пати досега, ако ме слушнавте, јас не чекам. Не сакам да чекам. Зошто да чекам? Не сакам да чекам нити во банка, нити во пошта. Какви сметки? Нема шанси, не сакам да чекам редица. Не сакам да бидам како оние луѓе цела недела чекаат да дојде петок. Целиот свој живот чекаат да им се случи среќа. Целиот свој живот чекаат да се збогатат. Го чекаат принцот на белиот коњ. Не, јас сакам да го искористам моментот, што би рекле catch the moment at the moment. Да. Ало, дечки, дај побрзете со тепа во чекање. Кризата е јака, ке почекаш. Значи, луѓе, ве советувам. Значи, пријателке, не го чекај принцот на белиот коњ, чапај го тој што е до тебе, тоа е, немој да чекаш, времето минува, а животот е прекрасен, живеете го животот, значи, почекајте, зедов микрофонот и нема давање. Го пуштиш, Господе. Ајде, доста зборувам. Да, доста зборуваме за чекање, ајде еднаш вистински да чекаме. Нема ама, чекај тука еднаш. Со се навалување, со се сева како на. Чекај и пукни тука, чекај. Чекај, малце заборев што се си го шина в прсто. Бе чекај, застани на прсто, сузи сакам да си клам пластерче. Господе Боже. Ајде уж чекање ќе си залепиш. Не бе чекај, застани зошто шо. 55 минути не може да чека. Тогаш шо од 3 сати знам. Веќе се стемни. Да. И ништо не тера. Никакви дополнителни работи. Да. Ети да работат пејат. Сонцето свети да и ноќе. Ицуко, Да. зашто ние треба да патуваме некаде? Ние веќе никаде не одиме за секогаш остануваме овде. Навистина никаде не одиме. Да. Колку ми е мило. Да. А оној мажот што пред малку беше тука, кој е тој? Некој беше тука? Да.
Мислам дека имаше исклучително важна причина за тоа. Мислиш? Многу ги мразам луѓето кои што имаат такви громогласни гласови. И јас не ги поднесувам. Ете, тоа значи да се чека и само да се чека. Јас никогаш никого во животот не чекам. Јас чекам. Јас не чекам. Јас чекам. Не чекам. Не. Јас чекам. Не. Јас не чекам. Јас чекам. Не чекам. Сонцето е веќе на запад. Јас не чекам. Не сакам. Настапува вечерта. Јас чекам. Не чекам. Јас чекам. Реков, не чекам. Не чекам. Не сакам. Животот е прекрасен. Јас не чекам. Никога. Darkness, my friend, I've came to tackle you again, because the visions are fleeing speaking left its seeds when I was, and the vision that was planted in my brain still remains within the sounds. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, and the hero always remembered, turned my home to golden town. When my eyes were stared by the neon light, it's bleeding out, and watch the stars. And in the naked lights, 10,000 people made people talking without listening, people talking without speaking, people writing songs that voices never share, and no one said, and watch the stars. Fools set out to not know, silence like a cancer.